Ja sam naistina lut i izgleda krajno, daj da ne kažem loš zbor, od sindikata, od koga nije molev me, pekav me, lelekav me, mene svega pred dojadnje mi se pojavi na Facebook, na timeline, kada sam bil sa mojite studenti na studentski protest i preko profesorskiot plenum. Нив ги немаше 5 години. Ни зборевме за Кембридж, ни зборевме за сите овие, за екстерното. И сега тие се јуваат со услови, барање до мистерка, сето тоа е во ред. И јас тоа конечно ни го поздравувам. И ви посакувам добре дојде на ова јавниот политичкиот живот, конечно. Но низ овие 10 години други инстанции се профилираа како многу по-релевантни, многу по-референтни. Студентски пленуми, професорски пленуми и така натаму.